33. 33. 33. На вокзале. На железничка станица. На железничка станица. Когда отправляется следующий поезд до Берлина? Кога тръгнува следниот воз за Берлин? Кога тръгнува следниот воз за Берлин? Когда отправляется следующий поезд до Парижа? Кога тръгнува следниот воз за Париж? Кога тръгнува следниот воз за Париж? Когда отправляется следующий поезд до Лондона? Кога тръгнува следниот воз за Лондон? Кога тръгнува следниот воз за Лондон? Во сколько отправляется поезд до Варшавы? Во колку часот тргнува возот за Варшава? Во колку часот тргнува возот за Варшава? Во сколько отправляется поезд до Стокгольма? Во колку часот тргнува возот за Стокхолм? Во колку часот тргнува возот за Стокхолм? Во сколько отправляется поезд до Будапешта? Во колку часот тргнува возот за Будимпешта? Во колку часот тргнува возот за Будимпешта? Я хотела бы один билет до Мадрида. Јас би сакал еден билет за Мадрид. Јас би сакала еден билет за Мадрид. Я хотела бы один билет до Праги. Јас би сакал еден билет за Прага. Јас би сакала еден билет за Прага. Я хотела бы один билет до Берна. Јас би сакал еден билет за Берн. Јас би сакала еден билет за Берн. Когда прибывает поезд в Вену? Кога пристигнува возот во Виена? Кога пристигнува возот во Виена? Когда прибывает поезд в Москву? Кога пристигнува возот во Москва? Кога пристигнува возот во Москва? Когда поезд прибывает в Амстердам? Кога пристигнува возот во Амстердам? Кога пристигнува возот во Амстердам? Мне надо будет пересаживаться. Дали морам да се прекачувам? Дали морам да се прекачувам? С какого пути отправляется поезд? От кој перон тргнува возот? От кой перрон тръгнува возот? В этом поезде есть спальные вагоны? Има ли вагон за спиење во возот? Има ли вагон за спиење во возот? Я хотела бы билет только в одну сторону, до Брюсселя. Би сакал само за патување во еден правец за Брюссел. Би сакала само за патување во еден правец за Брисел. Я хотела бы обратный билет из Копенгагена. Би сакал еден повратен билет за Копенхаген. Би сакала еден повратен билет за Копенхаген. Сколько стоит место в спальном вагоне? Колку чини едно место во вагонот за спиење? Колку чини едно место во вагонот за спијање?